Добар ден. Градот Скопје продолжува со интензивното зазеленување на сите делови од градот. Овдека се наоѓаме на кружниот тек кој што оваа пролет го пуштивме во сообраќај, на улиците Втора македонска бригада и Кемал Сејфула, кој што го облагородивме со високо квалитетно зеленило од вкупно околу 300 садници, кои што девет се дрва, останатите се ниско зеленило, и кој што е продолжение на прекрасен еден дрворед на Втора македонска бригада од околу 200 зимзелени дрва кои што ги посадивме во текот на минатата недела. Екипите на Паркови и зеленило во оваа сезона се насекаде присутни низ градот. Вкупното садење ќе биде некаде околу 15.000 високо квалитетни садници кои што веднаш се вклучуваат во екосистемот на нашиот град. Разликата е очигледна, бидејќи до вчерашните депонии ги претвараме во зеленило, ги претвараме во паркови, ги претвараме во јавен простор кој што го ставаме во служба на граѓаните, и токму поради тоа апелирам и до граѓаните да се грижат и за чистотата во нашиот град, да се грижат и за зеленилото кое што освен во овие диви депонии го ставаме и по булеварите. Самите можеме да ја видиме разликата на булеварското зеленило како изгледа во последните неколку години. Здравата животна средина, зеленилото во Скопје немаат алтернатива и тоа е императив и мој императив и на вработените во Паркови и зеленило. Благодарност до нив за морниот ангажман кој што го прават во текот на оваа сезона на садење. Благодарам.